Направивме крупен исчекор и на економски план. Бележиме историски позитивни резултати со рекорден раст на платите, рекорден пад на невработеност, раст на странските инвестиции. Платите само за 4 години ги покачивме за 6300 денари. Не беше пред 100 години кога имавме минимални плати од 8 до 9000 денари. Сега со закон 15200 денари е минималната плата. Со тенденција до крајот на ова година да биде 18000 минималната плата во државата.